на крајот од тековната година, градоначалникот на Кочани Никол Чуилиев упати празнична честитка до сите граѓани од општината и пошироко. Почитувани со граѓани, на истекот на 2019 година, дозволете ми да ви се заблагодарам за одличната соработка и разбирање што го имавме со вас, граѓаните на Кочани. Ако во 2018 година ги скиниравме состојбите и ги зацртавме целите за равномерен локален економски развој во градот, и во населените места. 2019 година ги покажа првите резултати од нашето работење. Затоа, со право сите очекуваме 2020 година да даде целостни ефекти од заложбите за по-квалитетно и поубаво живење во нашата локална заједница. На сите вас ви посакувам лесен чекор и добри мисли во идната година. Новата што доаѓа да ја поминеме во хармонија, изобилство здравје и семејно спокојство. Нека биде срекна и берекетна 2020. Министерството за внатрешни работи во пресрет на новогодишната ног апелира до граѓаните максимално да се воздржуваат од употреба на пиротехнички средства како и од други нарушувања на јавниот ред мир. Необластената употреба на петарди и други експлозивни средства е казнива согласно Законот за прекршуци против јавниот ред и мир, Законот за заштита од експлозивни материи и кривичниот законник на Република Македонија, стои во сообщението. Неовластената употреба на пиротехнички средства, какви што се петардите, палењето, ракети и други пиротехнички уреди со кои се нарушува јавниот ред и мир и безбедноста на граѓаните, се казнува со глоба во износ од 200 до 500 евра. Од Министерството за внатрешни работи излегува и со порака до возачите дека новогодишните светлки најлесно се менуваат со трагични ротациони светла апелирајќи за новогодишната ноќ и за време на празниците да се вози внимателно, а граѓаните да не управуваат автомобили под дејство на алкохол. Пораката е дека треба да се пие разумно, да се вози внимателно и да се има на ум дека соседнување за дволанот под дејство на алкохол не само што се загрозува собствениот, туку и животите на оние околу нас. Од МВР апелираат до граѓаните да ги почитуваат законските прописи и да соработуваат со полицијата. Сите нарушувања на јавниот ред и мир да се пријавуваат во полициската станица или преку бесплатниот телефонски број 192. Кога само во неколку минути треба да се издвојат на станите што на локално ниво оставиле белег во текот на изминатите 12 месеци, тогаш се јавува дилема што од големиот број случување е најважно да се издвои. Ова особено поради фактот што прелистувањето на новинарскиот бележник на назад во прв план ги изфарла информациите за случувањата што предизвикале најголемо внимание во јавноста, а во себе имале негативна конотација или пак призвук на црна хроника. Сепак, како резиме на крајот од старата и почетокот на новата година, најдобро е да се направи обид за балансирање меѓу позитивните и негативните настани, и да се даде акцент на она што поубаво ќе ја помниме годината зад нас. Без сомнение, еден од најважните и најголеми проекти, а со тоа и најпозитивен настан за 2019-тата, е завршувањето на изградбата и предавањето во употреба на колекторот и пречистителната станица за отпадни води во Кочани. Како што е познато, финансиската помош за него ја обезбеди владата на Швајцарија која даде грант од 21 милион швајцарски франци, а остатокот од околу 2 милиони евра беа обезбедени од буџетот на државата. Во текот на годината што изминува, иако со известно задоснување од страна на изведувачот, заврши и реконструкцијата на фасадата на Центарот за култура Бели Мугли. За првата фаза од обновувањето на овој важен објект од културата не само во општината туку и пошироко, Министерството за култура одобри 13,5 милиони денари, а со анекс на договорот беа обезбедени уште околу половина милион денари во делот на решавањето на сообраќената инфраструктура беа обезбедени дополнителни средства за реконструкција на патот од железничкиот премин Кајантура до селото Мојанци, а започна и експропријацијата на приватниот имот околу улицата Стево Досиевски заради изградба на уште една лента од булеварот од двојниот мост на Кочанска река до поврзувањето со улицата Димитар Влахов. Во првата половина од 2019-тата дојде и позитивната вест од Швајцарската агенција за развој и соработка го прифатила проектот за реконструкција на скилифтовите на Пониква, за што обезбедува 85.000 швајцарски франци, со кои ќе се санираат два скилифта со вкупна должина од околу 700 метри. На почетокот од октомври годинава почнаа и градежните работи за реконструкција на плочникот во Траговскиот центар, за што општина Кочани од собствениот буџет инвестира околу 14 милиони денари. 2019-тата на повеќе мина жители од градот и од населените места во општината по повеќе годишно очекување им донесе и асфалт на улиците на кои живеат. Позитивна новина во Кочани во текот на годината што изминува е и граѓанскиот активизам, особено околу заштитата на животната средина. Резултат на тоа беше протестот на движението за почист воздух, а чиј епилог беа барањата за контрола на испуштањето на штетни гасови од фабричките оджаци и од другите загадувачи, како и акцијата за пошумување во близина на градската депонија. Во текот на годината, што е на самиот крај, имаше и други настани и случување, што веројатно рамноправно на предходните би можеле да го понесат епитетот најпозитивен. Сепак, за да не бидат заборавени и оние со негативен презнак, ќе подсетиме дека во 2019-тата, меѓу другото, останува да се паметат и големите шумски пожари, при што нападините на Осогово во текот на летото изгореа над 200 хектари Борова, Букова, Багремова и друг вид шума. Со тоа, предизвиканата штета е огромна, како од материјален аспект, така и во поглед на дополнителното нарушување на животната средина. Во исто време, градската депонија во поголем дел од годината чадеше, пошто на крајот резултираше со грагенски реакции и преземање мерки од надлежните за користење средства со кое се спречува палењето на метанот од органскиот отпад. Списокот на настаните што ги одбележаа изминатите 12 месеци веројатно не завршува овде. Со оглед дека станува збор за субективно гледање на случувањата, па она што е приоритет за некого, за друг може би и нема толкова важност. Сепак, Сега вниманието е насочено кон исчекувањата што ќе донесе годината што доаѓа и дали ќе се остварат надежите и очекувањата за подобар живот за сите. Без поголеми постигнувања во спортските случувања на национално ниво, екипите од Кочани и регионот и во годината што изминува ги продолжуваат трендовите што ги има минатата година и пред тоа. Колективните спортови подол период се на ниски гранки, па и нивните резултати ги бележат само мал број публика, како и професионалната обврска на новинарите. Само поединци од индивидуалните спортски дисциплини го обелија образот на кочанскиот спорт во годината што изминува. Меѓу нив вредни за истекнување се постигнувањата на каратистите, кои редовно освојуваат први места и златни медали на домашни и меѓународни надпреварувања потврда за тоа е што Мартина Шахинова и Георги Петров обезбедија учество на младинското европско првенство во Скопје, а уште четворица каратисти изборија место на Балканијата во Словенија покрај каратистите и гимнастичарите го држат стандардот за постигнување успех, па во годината што изминува се думи на членови на клубот за гимнастички спортови од Кочани добија признанија за најдобри на манифестацијата што традиционално ја организира Федерацијата за гимнастички спортови на Македонија. Иако Боречкиот клуб Спартак подолго време не е на позициите што ги имаше некогаш, Борењето во Кочани и понатаму продолжува со својата традиција. Потврда за тоа е што на самиот крај од годината се изнајдоа сили да се организира традиционалниот младински турнир Легендите на Спартак. Не треба да се пропуштат и постигнувањата на джудистите од гладиатор, кои со поголем број освоени медали на домашни мегинарни првенства, успешно ја завршуваат и оваа година. Кај футболот за сега остануваат само желбите за подобри постигнувања. Второлигашото Согово и покрај големите ветувања и очекувањата не се прослави а со прикажаната игра и уште повеќе со постигнатите резултати нема да го очекува Сончева пролет во 2020-та. Во прашање е доведен обстанокот во лигата и развојот на настаните во текот на есенскиот дел од првенството водат кон заклучок очи клубот повторно ќе се врати во третолигашкото друштво. За жал и фудбалерките на женскиот фудбалски клуб Кочани во есенскиот дел имаа само епизодна улога во првата фудбалска лига и сега се наоѓаат во позиција да го загубат прволигашкиот статус ако останат на дното на табелата и ако се реализираат најавите на фудбалската федерација на Македонија дека лигата ќе ја напуштат поголем број екипи. Единствен зрак на надеж во масовните спортови се младите момчиња од екипите на фудбалската школа Футбол Старс кои скоро во сите возрастни категории на детските и младинската регионална лига се на првите позиции на табелата. На крајот, не треба да бидат заборавени и успесите на 11 годишната шахистка Јована Давидкова, членка на шаховскиот клуб Кочани. Таа во 2019-тата стана државен правак за девојчиња од 12 години. Исто така беше најдобра меѓу шахистите од основните училишта во државата, а беше и второ на силен државен турнир во Битола.